في ovaj mjesec Muharram se nalazi jedan datum koji je mnogo važan datum za nas muslimani, međutim i da ukažeme na jedna zabluda koja postoji u ovaj mjesec, a to je deseti den od ovaj mjesec Muharram Ašura, koji spađa u vtornik. Sega, ovaj den, veli Ibn Abbas u hadis Buhari, قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرع اليهود تسومه ولي ابن عباس رضي الله عنه دويد پیغمبر عليه السلام في مدينة نجد توقع نبري حجرة и гледано историски еден кувајски научник направил анализа тој ден која влегол пејгамер عليه السلام било 20 септембар 622 година и точно се поклопило со денот на Ашура кој евреите го величаат. Па пејгамер али салат ва салам ги виде евреите тој ден го постат. Па праша, ма хаза? Значи, што е ова? Кале, хаза јому салих. Ти му рекао, ово е добар ден, величествен ден. Евреите му одговорија на пејгамер со селе. Ове голем ден. Неќе Аллаху бену Исраил мин Фираун. Во друго предание, неќе Аллаху Муса во каумеху мин Фираун во джунуди. Дека ове ден во кој Аллах го спасил на Муса од Фараонот и неговата војска. Па Муса го постел шукрен лилла. Муса го постел од благодарност на Аллах што го куртурил, што го спасил, Муса го постил тој ден. Факале Небију, алейхи салату васалам, и тогаш пејгамбер со селем рече, нахну ахакку би Муса минкум. Ние сме поблиску до Муса од вас. Фесамеху ва амаре би сијамихи. И го постил тој ден и наредил да се пости. И постење на Ашура било фарс. Се додека дошол месец Рамазан. Кога дошла наредба за месец Рамазан, тогаш постење на Ашура станал суннет или мустехаб, пожелно нешто. Е сега, Ашура, овој ден, вторник, вели пејгамбер селем хадис муслим од Ебу Хурејра ради Аллаху анху, сијаму јауму Ашура ахтасибу ала Аллах и јукафире сене лети каблеху. Денот на Ашура се надевам и сметам кај Аллах Азе во Джелле, кој ќе го пости, Аллах ќе му ги прости гревовите од минатата година. Ќе му ги прости гревовите од минатата година.